дом. Фото. Фото. Трените политически сили на Република Македонија. Република Хрватска и Сърбија не налагат да усилено обезбедување на южната граница на Република Македонија. Рапорти на командата на Сърбија. But this is not the solve of our problem. That we want to go ahead, and we cannot go, and here is a stop. We have children to they continue their education, but now it's a stop. Our life is a stop now here. This camp is good. This camp is good for our life. But now we cannot stay for a long time. I think 1 year, 2 years, it is not good. But need a school. Yeah, we need a hand by my friend. We're trying to go. Where from? Not Syria. Alipo, Alipo. حرمنا من حد جينا دخلنا هون بالحرب. الله الله عز وجل نحن حرم مشان الله نزغان. You have a family here? Се надеваме дека овие луѓе кои се останати во кампот, во овој прифатен центар, наскоро ќе можат да бидат со своите семејства. Тоа сите го посакуваме, но инцидентите кои се случуваат од јужната страна на границата, како што беше на 14 март и понеделата, укажува дека имаме притисок на голем дел од за кои сакат повторно да се отвори коридорот. Меѓутоа, коридорот е во ваква состава поради одлуката на Брисел и ние ја почитуваме таа одлука. Стање овде на граници е прилично тешко, сложено. Као што видите, мигранти с друге стране границе из Грчка и далје покушавају пријечи и отворити ову балканску руту, меѓутим она остае заторена, док се државе које су државе нихове дестинације не изјасне да ли ће их примати или не. Војске инфекција, да. Изгрчава се вам да